21-годишната Елисавета Пескова, ќерка на портпаролот на Кремљ Димитри Песков, работи како приправник со Аймерик Шупарт, француски пратеник во Европскиот парламент, кој јавно го поддржа анектирањето на Кримскиот полуостров од Украина во 2014 година. Господјица Пескова секако е ќерка на важна личност во Руската Федерација, но како студент таа нема помалку права од другите млади луѓе да стажираат како дел од нејзините студии, оценува Шупарт, наведувајќи дека Пескова моментално не работи во Русија, ниту за државен, ниту за приватен субјект, и според тоа, како што вели, не може да има судир на интереси во остварувањето на неговиот мандат како пратеник. Тој е член на Комитетот за надворешни работи на Европскиот парламент и на Подкомитетот за безбедност и одбрана, како и дел од делегацијата на Парламентарната комисија на Европската унија во Русија. Неколку пратеници за Радио Слободна Европа изјавија дека не знаат оти роднина на висок руски службеник работела меѓу нив. Сандра Калниете од најголемата парламентарна група, централно-десничарската Европска народна партија, смета дека нејзината работа претставува кршење на општите безбедносни правила на Европскиот парламент. Петрас Аустревициус од либералната група ја оцени позицијата на Пескова за многу голем срам. Не можев да поверувам дека Кремљ ја држи својата рака во џебовите и срцето на институциите на Европската унија, изјави тој. Како приправник, Пескова има непречен пристап до зградите на Европскиот парламент и во Брисел, и во Страсбур, и може да присуствува на сите комисии и други состаноци. Таа исто така има пристап и до интранетот на Европскиот парламент. Нејзиниот татко, кој веќе две децении е портпарол на Путин, беше предмет на критики од рускиот опозициски лидер Алексеј Навални, истакнувајќи го неговото богатство и скап вкус.